Старата зграда во Кочани на локацијата меѓу улиците Браќа Ставреви и Кеј на Револуцијата нема во скоро време да добие интервенција за реновирање на кровната конструкција или пак на фасадата. Градата на дворешна слика што таа ја остава ја дополнуваат голите жици и распуканите ѕидови од внатрешноста. Подрумите се уште се заштитени со импровизирани прозорци, надворешните врати се искршени и изјаат, а насекаде се чувствува влага и лоша миризба. Со години никој не се зафатил да ја санира зградата која пропаѓа и е опасност за низините жители. Станарите се надеваат дека општината би можела да им помогне, поради што барање упатија и преку општинскиот совет. Има пожар порано и покривот беше уништен, па прашуваат дали има можност општината да им помогне во реновирањето на покривот. Градоначалникот Димитровски пак вели дека локалната самоуправа може да помогне, но дека има објективна пречка што станарите треба сами да ја отстранат. Го разгледувавме тоа прашање. Значи, тоа е во центарот на градот, таму имаме, мислам дека се 12 станари, СНС. Меѓутоа тие се уште немаат кучен совет. И голем проблем е со чистењето на оджаците. Имаме посебна забелешка од нашата противпожарна служба, апелиравме до нив, пративме дописи и овој пат, и јас апелирам, и вие се поврзете со нив, нека формираат куќен совет, општината, знаеме каква состојба, знаеме дека е таа стара стамбена, знаеме состојбата на тие луѓе што останаа таму, ако формираат куќен совет, ќе има со кого да разговараме. Овака, одлучно кажувам дека не можеме да помогнеме на ниту еден. Оваа стамбена зграда е меѓу најстарите во Кочани. Изградена е во првите години по Втората светска војна. Становите бргу се распродале, а некои се исплатували на рати од 40-тина години. Од изградбата до денес, таа немала ниту една сериозна градежна интервенција, што зборува или за квалитетната изведба, или за општата негрижа за нејзино одржување.